Вчерашната сторија на телевизија Стар за Блага Милошевиќ, која подолг период живееше во екстремно лоши животни услови, за само неколку часа ги крена на нозе институциите и огромен број хумани поединци кои понудија помош. Милошевиќ во моментов е во клиничката болница Штип, каде е подложена на комплетна лекарска контрола и болничка нега. Состојбата на Блага Милошевиќ е релативно добра и се вршат сите испитувања за да ѝ се укаже помош. Однапред не можеме да утврдиме ништо, но оптимисти сме во однос на крајниот исход, велат од болницата. Во меѓувреме, екипи на јавното претпријатие Исар Штип интензивно го чистат живеалиштето на Блага, а преку институциите, општината и поединци тоа ќе биде уредено за нејзин пристоен живот. Според информациите на телевизија Стар, Блага Милошевиќ не сака институционално згрижување и откако ќе ја напушти болницата, сака да се врати да живее во Лакавица. Од Министерството за труд, социјална политика, демографија и млади за телевизија Стар изјавија дека случајот со Блага Милошевиќ ќе го следат и таа ќе биде згрижена.